Општина Кавадарци во соработка со UNDP, Центар за социјална работа и Агенција за вработување, и оваа година ангажира невработени лица во рамка на програмата Општествено корисна работа. Оваа година ќе бидат ангажирани 16 лица, од кои 12 се негователи на лица со попреченост, едно лице асистент на средношколци со попреченост и три волонтери за банка за храна. Програмата Општинска корисна работа ви нуди можност на невработени лица да добијат корисна работа, искуство додека обезбедуваат услуги за оние кои се најмногу изложени на ризик од социјалните категории. Со општествената корисна работа се постигнува две цели. Од една страна се поттикнува вработување на долгорочни невработени лица, а од друга страна се спречуваат одредени социјални сервиси на локално ниво кои што ги немале да може да бидат идентификувани како потреби за граѓаните од секојдневниот живот. Јас очекувам со ангажирањето на овие лица, како и од минативе години, така и оваа година, да професионално си ги извршуваат работиве и да благодетот го видат сите категории на луѓе кои ќе бидат опфатени со давањето на услуга за општествено корисна работа. Така да, и честитам на вашата заложба во делот на оваа хуманитарна, да ја наречем, организација и давањето на услугата на луѓето корисници од оваа програма.